секое живо существо е творец на нешто. Креираме, сите сме талентирани за некаква креација. И со самата потреба што има некој да каже јас сакам да дојам во театар Пи, тоа за почеток е доволно. Hold your memory for a moment with a blind hand. Write some stories for tomorrow. From the bottom of a major, find instructions to salvation. Ги создаваме паралелно сите уметнички правци одделно на една иста тема, па потоа ги собираме во театарска представа, но подоцна тие остануваат да живеат пак раздвоени со уметничка, со изложби или фотографски, сликарски и така натаму, со музички концерти, значи пак се движи околу театарот. Поента што сакаме да постигнеме со театар Пи веќе, нешто што константно циркулира и не запира во смисла на некоја синергија меѓу, затоа што работиме нели со лица со типичен и атипичен развој, нешто што треба да продолжи да циркулира заедно, нели бескрајност, таа Питагорина теорема која што е. И така никако ни се залепи Пи како име, и така и лесно е за изговарање како Пи. Правиме некое вклучување заедничко на лица со типичен и со атипичен развој. Носи одговорности театарот како форма, како уметност, затоа што е колективна работа. Не е индивидуална, не е... Например, сликарството или фотографија или нешто може да бидат индивидуални уметности, дури и музиката, но театарот е како едно мало општество во мало. Речиси секоја година имаме премиера на театарска представа. Ја памтам, тоа не беше првата представа кај што така започнавме волонтерски со порака да соработуваме со дневниот центар, и тоа беше представа само со лица со интелектуална попреченост. Малиот принц ја работевме. И мислам во тој процес дека ја откривме целата магија на и талент што тоа може да дадат од себе лицата со интелектуална попреченост. И таму се заразивме да работиме заедно, и потоа тргнавме да вклучуваме нели лица со типичен развој. И така, тоа беше малиот принц, беше првата представа во МОП, ја игравме. Потоа работевме на театарска представа Класот X, која што беше изградена на база на од едно основно училиште ученици, на база на нивните проблеми и мобинг од страна на учителите. Би ја кажал тука ништо не е страшно, која што беше дел од една кампања «Мене ништо не ми пречи». Тоа беше од едно лице со попреченост, Игор се викаше. Не знам, предходно работевме некој процес, имавме за друга представа беше, и во некој контекст самиот Тигор вика, не, тоа мене не ми пречи, јас немам попреченост, јас, нели? И ние и супер тема за понатаму, Игор, супер, идеме дали. И оттамо се роди, мене ништо не ми пречи, а потоа ништо не е страшно, всушност, се роди како од таа кампања театарска представа, која што беше малку особена, ја работевме за време на короната. Деца од 7-8 па нагоре, па потоа со лица со попреченост од 7-8 па до 50 години, доста повозрастни.
и ме радува тоа што кој ќе го видам крајниот резултат, дали е театарска представа или што и да работиме, како они се комуницираат на пауза. Многу убаво, учиме да фотографираме, нормално да глумиме, буквално све. Све човек што го смисли. Имаме ми е, имаме хи работилници. Нормално ми е, се гледаме како исти, не се делиме, се дружиме. Да, ти ти се сединка. А всушност нас не спојува театар пи. Ниѓото тоќе се тахак. Меѓу себе се тахак. Инспирација од еден роман за деца, кој што е како тема е близко до Малиот принц и како тежина на темата која што е внатре, општествено и индивидуално за секој, мислам, борба да излезеш од нешто, од некој комфорт, од некоја комфорт зона, реално се да, од некоја комфорт зона за да полеташ. Се враќа, нели, како бумеранг. Тоа што гледам како созреваат радоста од процесот кој што го имаат, од работите кои што си ги откриваат за себе, за другите, така ми се враќа, како бумеранг. Фотографијата е медиум со големи можности, со голема моќ. Но сега, јас би додал дека фотографијата не е веќе само медиум, него е јазик со кој комуницираат медиумите, луѓето, се. Мислам, јак, ако имаш мала креативност, мала идеја, со фотографијата можеш да направиш чуда. Мене ме зезна брат ми со еден фотоапарат кој ми донесе од Бугарија, кој имав 14 години. Значи, првиот филм имав среќа што имавме и во поренешната Југославија имавме кино, клубови, фототеки, не знам што, само ако сакаше човек да учи, имаше се. И првиот филм кога сум го развил, јас сфатив дека ово е мојот свет. Мислам, цел живот со ова ќе се занимавам и буквално со тоа се занимавам. Факултет имам завршено филологија, албански јазик, после имам направено две специализации во Италија за фотографија. Имам исто магистерски филмска фотографија и мислам курсеви, воркшопови, цел живот со тоа сум се занимавам. Ако се враќаме во почетокот, не сум знаел дека, мислам, тоа, тие мали моменти се многу битни, него сакав фотографијата да е што поширока, мислам, не онака во како формат, во физички смисол, него да има многу случувања, збиднувања, да покажува што повеќе работи. И како се надоградував со фотографијата, како што учев, студирав за фотографијата и за уметноста во, мислам, во целина, сфатив дека едноставноста е тоа најбитното. Емоцијата е најбитното. Другите работи се некако
Да се, ама да не се, да не се гледаат многу, значи да не конкурираат на тоа што сакаш да си, да си кажуваш. Фотоапаратот е само еден прозорец со кој фотографот гледа надвор. Но луѓето преку тој прозорец гледа што има фотографот внатре. Значи ти треба да даваш своје, некоја фото, било која фотографија и не само фотографија, некој и уметничка слика. Ако нема и авторство внатре, ако само е само на пример представување на еден пејсаж или на една убава девојка или нешто само тоа, мислам каде е фотографот тука? Треба да каже кај каде си ти со твојата уметност, со твојата фотографија, со твојата креативност. Сите фотографии имаат тежина. Не мислам, не постои лоша фотографија. И тоа најлошата нешто кажува. Што кажува? Како да не правиш следниот пат. И тоа нешто те учи, и тоа најлошата. Тоа се зависи после кој, кај ќе се фати со која работа. Репортерска фотографија, документарна, мислам, научна, имаме врвни фотографии што не се занимаваат со уметничка фотографија, ама се добри, перфектни фотографии. Но јас се фати за уметничката фотографија, тоа ме влечеше уште како мал и тоа си тоа ситерам и ден денеска. Со фотографијата никогаш не си начисто, значи со апаратот веќе си излезна, тако е апаратот со носиш со себе ти, не гледаш веќе, не си човек, ти си фотограф. И размислуваш фотографски и што се што ќе излезе, мислам, нешто штракаш. И тоа е малку зезната работа, значи никогаш не си веќе само осман, него си фотограф и размислуваш фотографски и си бараш и ловиш моменти, луѓе, не знам што таму, некои ситници, за да комбинираш со тоа внатрешното, со моментот и да си создаваш некоја убава фотографија. Јас мислам дека сум од последните фотографи што се откажал од филма. На почеток од мене дигиталната технологија ми беше малце смешна. Иако сум од првите што сум купил дигитален апарат, но гледав дека уште не е тоа, знаеш, и си терав со филм. Ама сега пак уште работам на филм, но не е многу е скапо сега да се занимаваш со црно-бела фотографија, со филм, со апарати, стари аналогни апарати и сега си работам на дигитална технологија. Првата изложба што ми беше, светлост и сенка. Мислам тоа борбата помеѓу светлоста и сенката, борбата помеѓу доброто и лошото. Знаеш, тука ми беше најтешката изложба како прво како прва изложба и после и темата беше многу тешка. Значи, оти целиот век, целиот живот е тука, борбата по лошото и доброто. Сум работел на детали мали, ова што ми беше изложбата, што може деталот, не може целината, мислам. И предходно сум исто на мали детали сум работел, мислам, барам како во живото што постојат мали луѓе, вредни луѓе, ама никој не ги, што викаме ние, не ги ферма затоа што се мали, затоа што не се потентни како мощност и економично и не знам што политички, и никој не ги есапи, а се вредни се многу. И така тие детали сакам да ги покажам дека вредни се за мислам за животот, за човештвото. Секој човек има моменти на нирвана, тоа на спокој. Не сака, мислам, сака да има некое свое чоше, некој свој скут, за да биде мирен, знаеш, и да си, да биде креативен, да мисли, да нешто за обштеството. Да. И ова детал, што може деталот, не може целината, и тука, мислам, ние пред да зборуваме,
правиме фотографии. Мислам, луѓето, од кога, мислам, секој во животот има фотографии, во ти најголемиот музеј, најголем архив на фотографии е човечкиот мозок. Значи, никаде нема повеќе фотографии. Сега, ако ја враќаме филмот назад, памтиме муабети од дедо, од баба, моменти кај што дали роден ден, дали одмор, нешто имаме, пред да сме збореле. И тоа, значи, тие моменти се многу битни во животот. Тие, не може целината да ги мислам, се почнува тој момент и после се создава целина. Јас сум имал среќа што сум студирал во Италија, сум имал контакти со големи фотографи и ги слушнав како тие зборуваа за фотографијата, како некоја магија и како некоја моќ. Знаеш, фотографијата знаела да менува и режими. Знаеш, некоја фотографија, некоје филмче, некоје снимање, знаеш? И тука е моќна на фотографијата. Сум се трудел секогаш тоа што сум научил од врвни луѓе, од врвни фотографи, да го пренесам и кај студентите. Можам слободно да кажам дека и јас сум учел со нив заедно. Знаеш, оти кога работиш, практична работа, ем предаваш, ама и учиш нешто. Студентите се многу, многу креативни. И со нив и предаваш, и учиш. Се трудам да створам некоја нова плејада на фотографии. Сум имал фотографска, мислам, воркшоп, 15-дневен курс по фотографија во Кампот, во Чеграни, кога беше ова ситуацијата во Косово, со избеглиците. И таму 15 дена, двајца од тие деца, денеска се многу познати фотографи во светот. И знаеш, и тоа те полни, знаеш, и духовно, знаеш дека си создал нешто и некој кој ќе те прати. Со студентите е магично, исто како со фотографијата, со самите студенти кога работиш е многу, многу добро чувство. Ние мислиме дека гледаме само тоа што се гледа на фотографијата или на уметничко дело. Не, не е само тоа што се гледа, него тоа што се чувствува. Какво чувство ти дава таа фотографија, знаеш? И сега и гледам кај децата, јас гледам по еден, например, во една фотографија знам колку филмови гледал, колку опери, колку представи театарски, што музика слуша. Мислам, све се гледа во фотографијата. Тоа е како лична карта на секој што прави, што фотографира. Јас не би го пратил бумерангот, но би гледал емоцијата на тој што го фрла, која ќе му се врати, како ќе се осеќа.